Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Анкета на Радио Илинден Мелбурн. Скапи ли се цените на зелените пазари? Она што најмногу треба да го има на трапезата, зеленчукот и овошјето, веќе е луксус да се купи во Македонија. Цените на зелените пазари се високи до плафон. Граѓаните едва и си дозволуваат да купат нешто што им е најнеопходно. Иако се сметаат за здрава храна, овие производи речи си да не можеме да си ги дозволиме на нашите трпези. Нашиот репортер ги праша граѓаните, дали се вскапи цените на зелените пазари. Со оглед на тоа дека сме земјоделска држава или барем така се декларираме, тогаш на нашите зелени пазари овошјето и зеленчукот треба да се ефтини. Но дали е тоа така во пракса? Се сменија ли некои работи последниве години? Дали овошјето и зеленчукот се прескапи за Македонија? Многу скапи за овој стандард на луѓето што се прескапи, зашто мали пензиите? Не се прескапи, мислам. И во зависност од квалитетот, има и поефтинго. Не е прескапо. Не, се, патиджарите и крастовиците се скапи. Па нема, не се обрнат внимание на вашето производство, се од увоз. И тоа е, цената се дига. Па видите што да ви кажам, во поглед на нашето стандард како што е, и ни знаеме дека обично овошјето се преферира да се јаде секој ден, али гледаме дека цените се доста високи и ние во тој поглед може би некој може да си дозволи, некој не, но личен заклучок мој е дека е доста високи и луѓето не може да си приуштат тоа што го сакаат, ќе поминат покрај тезгите, ќе видат тоа што е доста поевтино и... Очигледно времето на ефтина шопска салата заврши. Бадијала праски, јаболки и гравче одамна е заборавена тема. Сакаме извоз, сакаме откупни центри кои ќе го извезуваат нашиот род надвор од државава, а сакаме и ефтини цени за нас. Очигледно едно со друго не одело. Ни преостанува да се навикнеме на оваа состојба или пак да се вратиме на нашите заборавени нивчиња бавчички кои ги имаме и барем да си произведеме само за себе. Оние кои имаат пари можат и вака и така. За нив скапотијата има друга цена.